веднаш и мене ми е драго што може да бидеме тука заедно. Оваа вечер да продолжиме да зборуваме за нешто што претпоставувам кај сите нас влева доза на нелагодност. Значи тема која што не е сладка, тема која што можеби и не ни е најблиска, тема која што реално не можеме да многу лесно да повикаме некој да кажеме дојди во црква. Што ќе се зборува у црква, ќе се зборува за мачеништво. Леле, претпоставам македонски одговор би било, а мамбе секој ден се мачиме уште у црква, ако не мачат, тешко на нас ќе биде. Ама знаете што? Ние мораме да бидеме свесни за таа динамика која што започнува во Новиот Завет уште со животот на Исус Христос. Значи Исус Христос дојде на оваа земја, Синот Божи дојде на оваа земја за да ги промени погрешните представи кои што луѓето ги има за Бог. Многу представи кои што всушност не одговара на она што значи жив Бог, библиски Бог, Богот кој што го води својот народ. И тоа беше една работа. И Исус за таа цел зборуваше и ги, ако можеме така да кажеме, ги едуцираше луѓето. Ги едуцираше луѓето и одново им укажуваше на тоа кој е всушност Бог. Затоа што има погрешни представи. Еве ќе ви кажам само едно нешто, ова сме го спомнал неколку пати. Во времето на Исус, евреите кои што беа во тоа време народ Божи веруваа во следново. Веруваа дека ако си се извинувам само, се извинувам. Да, мобилниот ако може. Да. Значи мобилните исклучите ги, и онака нема да го добиете Бог на мобилен, така да нема потреба да се мачите со мобилните. Еве едно убедување кое што беше тогаш погрешна слика за Бог и кое што верувам дека до денеска погрешна слика за Бог. Ако ти е се добро во животот, ако си здрав, ако имаш пари, ако имаш успех во овој момент, тогаш Бог многу те сака. Бог многу те сака и тој момент е всушност знак дека Бог те сака. А ако имаш можеби некаква, не знам, болест или ако имаш ситуација финансиска тешкотија или ако имаш, не знам, кој да е страдање од кој да е каков карактер, тогаш веројатно Бог некако не те сака баш многу. Не си му нешто омелен, треба да се преиспитуваш. Значи тоа беше едно нешто. И оно што е важно дека Исус го правеше тоа, ама ние мораме да разбереме дека во сторијата за Исус, во наративата за Исус, во оно што Исус, оно што ни е запишано од очевидците, да не забораваме дека евангелијата се всушност собрани, ако можам така да ги наречам, собрани спомени на очевидците на Исусовиот живот. Тоа е многу битно да го имаме на ум, дека се тоа сведоштва на очевидци. Тие инсистираат дека клучно нешто за таа наратива е страдањето на Исус, кој што го доживеа додека зборуваше, додека проповедаше, додека беше едноставно дел од неговата богослужба неговата служба во тој први век од наша ера и понатаму имаме еден момент во кој што тој не само што тогаш неколку пати, интересно дека неколку пати ќе видиме во евангелијата дека народот, евреите во тоа време сака да губиат. Исус ќе каже нешто и овие се одма бесни, гневни, сака да губиат. Ама тоа, после 3 години ваква една служба на Исус Христос, дојде до еден момент во кој што тој беше убиен со смрт на крст и беше распнат и воскресна на третиот ден. Значи, ние, вака ќе ви кажам една работа, ние не можеме да бидеме христијани. Ниеден од нас не може да биде христијанин ако овој дел од наративата не го земе исто така сериозно, ако не и клучно за нашиот христијански живот. Дека страдањето, кој што понекогаш резултира во мачеништво, има тука, можеме да зборуваме можеби и за некои степени на страдање, едноставно се дел од нашиот христијански живот. И сега, не знам, ова можеби не звучи како некоја голема реклама за човек да дојде у црква, да каже, леле, двај чекам поише страдање, двај чекам поише мачеништво. Напротив, сакам само да потенцирам дека еден многу очигледен факт кој што, ако сме искрени, нас, на луѓето на оваа современа цивилизација од 21 век, ич не ни е покејв, а тоа е дека ако го следиме Христос, кој што страдаше заради неговата љубов кон човештвото и кон вистината, дека и ние ќе страдаме како христијани заради таква љубов, заради љубовта кон Бог и кон другите луѓе. Едноставна работа. Не е христијанството, дојдете кај нас у црква, ќе ви кажеме 5 принципи и врз основа на тие 5 принципи вие ќе имате најбољи живот кој што бил, значи не е така. Затоа што најдобриот живот на кој што нас Исус не научи следен е љубовта која што Исус има за Бог
и љубовта која што Исус ја има кон другите околу него, без разлика што во името на таа љубов тој е распнат на крстот. Ајде малку да зборуваме за нешто што е суштински, библиски суштински дел од Евангелијата. Исус вика дека таквата љубов кон Бог и таквата љубов која што треба да имаме ние кон луѓето околу нас, дека таквата љубов треба да биде живеена радикално, до крај. На таква љубов нас Бог не повикува. Љубов која што толку многу сака, љубов која што толку многу е спремна да љуби, што буквално ниту вакви страдања, ниту мачеништво како што ќе видиме сега, нема да биде препрека. Напротив, ќе биде препознато како знак на таквата љубов. И денеска ќе зборуваме за светиот првомаченик и архидјакон. Тоа му е цело име. Ако видиме во литургиска традиција, светиот првомаченик и архидјакон Стефан. Тоа значи дека е прв кој што маченички пострадал за верата, прв. И оној кој што е архидјакон, значи првиот, да кажеме, најголемиот или почетниот дјакон на црквата. И овој човек е човек на кој што всушност авторот на дела апостолски му посветува многу време. Верувам воден од едно нешто, кој што ќе прочитаме од една друга книга од Библијата, од посланието до евреите, вака, кој што вика вака: помнете ги вашите учители што ви го проповедаа Словото Божјо и имајќи го пред очи исходот на нивниот живот, подражавајте ги или имитирајте ја верата нивна. Живеете како што тие живееле. Ете го првомаченикот Стефан, и верувам дека од овие причини, заради тоа што раната црква го гледа како екземплар, заради тоа што раната црква гледа во него нешто за кое што ќе каже сите ние би сакале да бидеме вакви. Сите ние би сакале да имаме ваква вера, сите ние би сакале да имаме ваква љубов. Авторот на дела апостолски него му го, условно речено, доделува најголемиот простор за говор во неговата книга, кога Стефан всушност зборува за им зборува на оние кои што сака да го судат. Кој е Стефан? Стефан ќе го најдеме во дела апостолски 6 глава, во една многу интересна епизода. 6 глава, први стих. Значи, кога зборувам за дела апостолски, зборувам всушност, значи тоа исто така да го имаме на ум, дела апостолски е книга која што зборува за најраната црквена историја. Најраната црквена историја. Значи, кога луѓе зборуваат раната црквена историја, се случувало ова или оноа, еве дела апостолски, тоа е најраната црквена историја. Тоа се моменти, значи, тоа е црквената историја од кога Исус се вознесува на небото, кога телесно, значи, се оди кај Отецот, до имаме таму момент Павле во Рим како им зборува на луѓето за Исус Христос. Значи, тоа е она најрана црквена историја. И оваа црквена историја во 6 глава, први стих вака вика: кога учениците се намножија, еленизираните јудејци се побунија против евреите. Морам да ви дадам еден мал увид околу тоа кои се овие еленизирани јудејци. Овие се јудејци од диаспората. Како македонци денес, како многу народи, значи си имаат своја диаспора, има диаспора многу векови во овој момент. И оно што ние мораме да го разбереме следново, дека од времето на Александар Македонски, старогрчкиот јазик и грчката култура се доминантни во источниот Медитеран. Одредени слоеви внатре во тогашна провинција Палестина се уште зборуваат еврејски, ама има ваква една голема група на евреи кои што биле во диаспората па се вратиле, или пак биле во, како се вика, во Палестина па употребувале старогрчки редовно. Значи, станува збор за два сегмента на еден исти еврејски народ. Едните се зборуваат на старогрчки како прв јазик, а другите зборуваат на еврејски. И сега, што се случува? Овие што зборуваат, јудејците кои што зборуваат на грчки се побунија против евреите, зашто при секојдневното делење на храна не биле пригледувани нивните вдовици. Значи, ова е многу интересен момент. Црквата расте и кога црквата расте треба да се подобро организира, административно да бидат покриени сите. И во тој момент се случува нешто кое што нас ни е тука многу познато, а тоа е дека некои викаат овие јудејци кои што зборуваат грчки викаат еврејските вдовици добиваат поише храна добиваат.
Значи малце ми се балкански овие коментари, нели гледаат кој колку добива и почнува побуна, веројатно тивка побуна, не. Поише пченица добија нивните вдовици, ние видовме, меревме, тие еврејки се поголеми, овие еврејки се помали. Сум бил вклучен во хуманитарни акции, во хуманитарна помош, многу често такви работи се случуваат. Ама се извинувам, компирот што ги го дававте на господјата беше тој поубавиот, мене ми ја не знам што даваме више у тој момент, ама ете, како и да е, имаме секогаш такви некои човечки потреби да се споредуваме. И тогаш 12-те се мисли на апостолите, го свикаа целото мноштво ученици и рекоа: не е добро ние да го оставиме Словото Божјо и да послужуваме на трпезите. Затоа, браќа, одберете меѓу вас 7 честни луѓе, исполнети со дух и мудрост, па ќе ги поставиме на таа служба. А ние целосно ќе се посветиме на молитвата и на службата на Словото. Значи, уште една мала дигресија, значи кога црквата се сретна со практични проблеми, таа не кажа ај ќе одбереме некои недуховни, значи ќе одбереме некои недуховни да организираат, а ние духовни ќе читаме Библија и ќе се молиме. Туку интересен момент и за оваа, значи немаше дистинкција помеѓу овие две и заради тоа, и за оваа практична работа потребни се луѓе кои што имаат свети дух, односно Божјо присуство, живеат со Бога и мудрост, и тие треба таквото нешто да го спроведат. Предлогот му се допадна на сиот народ, па ги одбра Стефан, прв е спомнат, човек исполнет со вера и дух свети. И понатаму тука се Филип, Прохор, Никанор, Тимон, Пармен, Николај и еден придоден од Антиохија. 7 души. Овие се 7 величествени на најраната црква кои што влегуваат во оваквата криза, кои што ете сака да помогнат. И оно што е многу битно, оно што верувам дека треба како принцип да го земе е следниот принцип. Сите овие имаат такви имиња, имаат грчки имиња. Значи Стефан, Филип, Прохор, Никанор, тоа се се грчки имиња. Значи тоа се евреи кои што зборуваат грчки. И кога они се бунат за дистрибуцијата на храната, кога они имаат забелешки, решението на раната црква е супер. И вика, вака, вие се буните, да, сега, вие тогаш, штом се буните, вие сега ќе ги покриете. И вашите, и овие другите. Тоа е одличен принцип. Кога некој може би вика, не знам, во црквата треба да читаме поише Библија. Собери луѓе читај Библија. Во црквата треба, не знам, поише да се дружиме. Викни и сврти 5 телефона, дружи се. Секогаш да се почне од тој, нели, кога ќе се упати нешто да се биде спремен да се ускокне во некаква ситуација. Ама знаеш што музиката не е добра, фали една гитара. Научи да свириш гитара, приклучи се во бендот и на тој начин може би придонеси конкретно. Тоа се многу битни суштински принципи кои што тука ги читаме. Стефан, човек исполнет со вера и со дух свети. 8 стих на оваа иста глава вака вика: а Стефан исполнет со вера и сила правеше големи чудеса и знаци меѓу луѓето. Тоа беше неговата кривица. Што беше исполнет со вера, беше исполнет со сила и Бог правеше големи знаци и чуда преку него. Човек пон со вера, каква што ќе видиме на дело, човек кој што заради тоа што имаше потполна доверба во Христос, ќе се одлучи на живот и ќе се одлучи на акција која што ќе го доведе до смрт. Помеѓу другото, раната црква и верувам црквата денес треба да биде свесна дека овој тип на мачеништво е екземпларно, е примерно заради тоа што на најсилен начин ја запечатува верата во воскресението. Како Стефан ова ќе го направи, ќе видиме конкретно, ама пред тоа да се случи, имаме ваков опис дека тој е човек на вера и сила и како што кажа претходно овој 3 стих, односно се извинувам, 5 стих, исполнет со Свети Дух. Значи Стефан не е некој активист, не е некој организатор, не е некој администратор, не знам, тоа не се клучни негови карактеристики. Клучни карактеристики се дека тој живее со Бог. Дека живее со Бог. И дека заради неговиот живот со Бог, со Светиот Дух, тој е човек на вера. Значи, што повеќе го дознава Стефан Бог во неговиот живот, тоа неговата добрба во Бога се зголемува. И Бог тоа го манифестира на начин кој што не знам, може би за некој тука е чуден, некој не е чуден, преку знаци и преку чудеса. И јас верувам дека овде стојам пред луѓе кои што во својот живот искусиле знаци и чудеса. Значи не само оние холивудски
како да кажам, најдобри ефекти што е да се, туку дека сме искусиле реални интервенции Божи во нашите животи. Тоа е тоа. Стефан беше човек преку кој што Бог правеше баш такви работи. Тогаш вика се кренаа некои припадници на синагогата, наречена синагога на либертините, на киринејците и на александриците. Значи сега се подигат синагога на луѓе кои што се повторно евреи кои што зборуваат грчки, значи негови сонародници. Односно припаѓаат на иста етничка подгрупа и почнаа да се препираат со Стефан. Но не можеа да се спротистават на мудроста и на духот со кој тој зборуваше. Затоа тајно подучија некои луѓе да речат: го чувме како хули на Мојсе и на Бога. Дали се сеќавате кој беше пред Стефан кој што доби исто вакво сценарио? Лажни сведоци кои што викаат хули на Бога, на храмот и на храмот и на Бога, и заврши на крст. Учителот на Стефан, Исус Христос. Истото потполно сценарио. Така го надразнија народот, старешините и книжниците. Потоа пристапија кон него, го зграбчија и го одведоа во Синедрионот. Таму поставија лажни сведоци кои рекоа: овој човек постојано хули на ова свето место и на законот. Го слушнавме како зборува дека Исус од Назарет, тој ќе го разруши ова место и ќе ги измени обичаите што ни ги предаде Мојсей. Тогаш сите што беа во Синедрионот го вперија погледот во него и видоа дека лицето негово му беше како лице на ангел. Нема да ви ја читам 7 глава. 7 глава е всушност одговорот на Стефан на ваквите обвинувања. Ако можеби еден од најдобрите воведи во Стар Завет. Значи Стефан објаснува како уште од времето на Авраам Бог делуваше, како делуваше преку синот и преку внукот на Авраам, како клучно делуваше преку Мојсей во времето на фараонот, како го избави израелскиот народ, и кога човек очекува хепи енд, Стефан им соопштува едно нешто. Стефан им вели дека всушност, ако самите евреи погледнат својата историја, тие ќе видат неколку работи. Дека прва работа, дека Божјата активност никош не била ограничена географски, само на Израел. Како што они сакаат да кажат и како што многу често црквите сакаат секогаш да веруваат. Ние сме, и ако излезете не излегувате од дом, соопштение, не излегувате од дом на Арама, зашто само тука е Господ, у 6 саат доаѓа и си оди кога проповедникот ќе каже амин. Значи евакуација некој сценарио. Така си верува овие евреи, дека Бог направил граници на Израел, тука делува, сите други аут, и дека само тука кој ќе се подложи на тоа што тие го веруваат, дека само тие ќе можат да идат напред. Сега. Втора работа, Стефан во овој говор укажува на нешто друго што е многу важно, а тоа е дека самото славење, значи самото обожавање на Бога всушност не е ограничено на еврејскиот храм. Значи нема една физичка локација. Нема веќе едно свето место. И ова е многу битно затоа што во Евангелието според Јован Исус ни укажува токму на тоа. Еве на што ни укажува Исус. Дека Исус зборува за рушењето на храмот и зборува за тоа дека храмот ќе биде срушен и за 3 дена ќе се обнови. И Јован вика дека Исус не зборуваше за физичкиот храм, туку дека зборуваше за неговото тело. Дека Исус ќе умре и дека после 3 дена ќе воскресне. И кога ќе видиме ние понатаму во другите записи, книги од Новиот Завет, ќе видиме дека Божјата волја, знаете што е нешто што е многу интересно. Нешто што не е интересно, се извинувам, тоа може порешен збор. Фасцинантно. Дека Бог не сака само на едно место луѓето него да го слават, туку дека тој сака нас да не го даде неговиот свети дух, неговото присуство, и сите ние со нашите тела да бидеме всушност храмови на светиот дух. И Стефан вика, сака да ми каже со тоа, нема потреба од рушење на никаков храм, затоа што сега во оваа нова Божја епоха, сите ние кои што го имаме Светиот Дух сме всушност храмови Божји. И третата точка која што е многу важна и многу болна за евреите, многу болна за секој од нас кој што се наоѓа во една или во друга ситуација, и за секој од нас кој што имаме можеби розови наочари со кои што ние гледаме на нашиот живот, а тоа е следното: кога им опишува како Бог делувал во историјата на Божјиот народ, ги потсетува на едно нешто. Ги потсетува дека во таа историја
евреите многу често, од времето на Мојсија, откако стана народ и кога стана Божи народ, дека тие многу повеќе беа, всушност, оние кои што се опираа на Божјото делување, отколку што тие реално беа светиот и посебен Божи народ. Кога ова го слушна евреите, не им беше мило. Затоа што и тие, како и ние денес, сме склони на создавање некакви розеви слики за тоа кој сме ние како народ, и за тоа ќе збориме малце подоцна. Ама кога ова го слушна, кога слушнаа дека Стефан им вели, Бог ви го прати Мојсей, се буневте цело време против него. Бог ви прати цареви, ви даде цареви, кои што вие ги баравте, и против нив се буневте цело време. Опозиција. Бог, за да ви исправи, ви прати пророци, и тие не ви беа добри, кои ги утепавте, кои ги избркавте, значи кои ги мачевте до смрт. Бог на крај ви го прати неговиот син Исус Христос. Месијата ви го прати, и еве јон како заврши. И затоа упати повик, упати апел до овие водачи кои што го слушаат, дека треба да си го преиспитаат својот живот и улогата на нивниот народ како Божи народ. Кога го слушнаа ова, 54 стих, кога го слушнаа ова, срцата им се исполнија со гнев и забите им крцкаа против него. А Стефан, исполнет со Дух Свети, кога погледна кон небото, ја виде славата Божја и Исус како стои од десната страна на Бога. И рече, еве, ги гледам небесата отворени и Синот човечки како стои од десната страна на Бога. Но тие извикаа со висок глас, ги затворија своите уши и еднодушно се нафрлија на него. И откако го изведоа надвор од градот, почнаа на него да фрлаат камења. А сведоците ги оставија алиштата пред нозите на едно момче, по име Савле. И додека фрлаа камења врз Стефан, тој повикуваше и велеше: Господе, Исусе, прими го мојот дух. Потоа падна на колена и извика со висок глас: Господе, не прими им го ова за грев. И штом го рече тоа, почина. Зошто беше Стефан славен на еден ваков начин од раната црква и уште еднаш да погледнеме што точно го доведе во една ваква ситуација. Верувам дека она што всушност го доведе Стефан до една ваква ситуација беше, ако можеме така да го именуваме, беше неговата библиска радикалност. Што значи да се живее живот на библиска радикалност? Живот на библиска радикалност значи во еден живот да се спои вистината која што ни е дадена од Бога и милоста која што ни е дадена од Бога заради љубовта која што ние имаме за Бога и за луѓето околу нас. И ние го имаме Стефан, во кој што можеби најдобро и најјасно можеме да видиме што ова значи конкретно. Без да викаме оние генерални некои изјави, ајде сите да бидеме полни со вистина, ајде сите да бидеме полни со милост, да видиме што тоа значи. Во една личност, во личноста која што прва умре за верата, и тоа умре со каменување. Не знам за вас, можеби сте виделе, јас сум имал прилика, за жал каменување и ден денеска постојат. Значи, каменување е, како да ви кажам, за мене, јас вака го доживам каменување. Каменување е начин, е човечки начин да убиеш друг човек како стока. Значи, можеш да земеш камење и да, не знам, да тепаш кучиња, иако тоа е исто ван памет денеска. Ама овој начин на убивање е всушност начин кој што оној кој што е убиен на ваков начин го дехуманизира. Му го одзема човечкото од него. Комплетно му го одзема. Не го убива со меч на некој рамноправен начин. Не го беси, не му дава достојна смрт. Го убива со камење. Као животно. На некој примордијален начин. И јас сум гледал, имаше пред некој време, можеби сте виделе и вие, не знам, во Афганистан жена фатена во прелюба и женава стои покрај една река и доаѓаат мажи и ја каменуваат. Значи тоа е сцена која што не ви препорачувам да пребарувате на YouTube откако ова ви го кажав. Да видиш луѓе, баш вакви луѓе, значи луѓе кои што полни со гнев, полни со омраза, една сирота малечка женичка седи таму,
стуткана, доаѓаат, удира еден, удираат сите, удираат за 10 секунди, 15, паѓа, они уште удираат, удираат и удираат. И овие 15 секунди на животот на Стефан се можеби најдобриota илустрација за тоа каков човек беше овој Стефан. Во тие последни 15 секунди, додека фрлаа камења врз Стефан, 59 стих, тој повикуваше и велеше: Господе Исусе, прими го мојот дух, што знаеше дека смртта му е многу близко. Потоа падна на колена, истото ова сценарио, верувате ми, го видов во овој клип кој што го гледав, и извика со висок глас: Господе, не приме им го ова за грев. И што му го рече, тоа почина. И има нешто што е тука суштински Исусово, има нешто тука кој што е суштински ненасилно. Значи, во овој момент, не знам како човек може да изреагира, било кој од нас како би изреагирал, да земе некој да те убива со камења, дури и да го видиш како вика, како ги навредува, ќе речеш: добро, нешто, човеков умира и тоа се тие извици негови. Ама во моментот Стефан излегува тоа со што е полно неговото срце, а тоа е тој свет дух, таа љубов за овие луѓе. И тој во овој момент, некој ги рече одбира. Не знам како човек одбира кога го маваат со камења, значи кога знае дека ќе умре. Не одбира, туку на некој инстинктивен начин. Суштината на својот живот ја изразува во две реченици: дека знае дека Исус Христос чека на него и го моли тој да го прими. Тоа е една работа. И втора работа, се моли со молитва која што ја искажува длабоката љубов која што Стефан ја имаше за неговиот народ. И вика: Господе, немој да им го примаш ова за грев. Значи, Господе, со други зборови, немој ова нешто, значи ова што сами го прават, значи нека не биде земено за грев. Каков човек? Ние паркинг место нема да најдеме, па ќе полудиме за една секунда. Нешто нема да испадне на наш живот. Кој е Господ? Кој си ти? Значи реагираме многу жустро, со голем интензитет. И го имаме овој човек, овој првомаченик кој што и во моментите на неговата смрт всушност го благословува својот народ, ги благословува некои што го каменуваат, директно исполнува до крај послушен на она што значи послушност на Исусовата, како се вика, волја за негов живот. Исус вика: благословувајте ги оние кои што ве мразат, така, и молете се за вашите непријатели. Во оваа кратка молитва Стефан ги прави тие две работи. Ги благословува тие што го мразат, овие што чкртаа со заби, кои што вика: леле, фатете го одма да го убиеме, и ги благословува. Ги благословува со тоа што пред Исус Христос, пред самиот Бог вика: што е до мене, нека им биде простено. Не ми треба одмазда, не ми треба ова да биде запишано како грев. И она што кај Стефан е особено значено е следно: што кај него вистината и милоста се подеднакво важни, не заради тоа што тој, спремајки се за овој говор, не имал време да се спреми за овој говор, тоа се тие моменти во кои што го фаќаат и веќе тргнуваат работите кон неговата смрт. Оно што е многу значено е следно: дека Стефан подеднакво е верен на вистината и на луѓето им кажува, на својот народ му кажува која е вистинската состојба на тој негов народ, и во исто време тоа не го прави заради негова фрустрација или гнев или сега ќе им покажам, они го убие Исус, ја не ќе ги, само нека ми дадат 2 минути. Туку напротив, до крај ги повикува на покаяние и во неговата смрт сака да обезбеди простување на нивните гревови. И ова нешто се случува во неговиот живот заради оно што и претходно го кажавме, заради тоа што вистината и милоста не се некакви категории као знаеш што Стефан уште од малечок беше пун со вистина и пун со милост, значи таков си беше од малечок, мајка му прашајте ќе ви каже, туку заради тоа што суштински преобразен, трансформиран од Исусовата љубов. Во неговиот живот има природен баланс, природно место има двете нешта. Нешто што реално многу речиси многу ретко се среќава. И имаме луѓе кои што се само вистина и тоа се на 1, 2 и 3 и прави што знаеш и крши глава.
И имаме друг еден екстрем во смисол се е добро, не знам, се случува некоја катастрофа што нешто нема врска, не е битно, ајде готово ќе се заборави. Значи, од една страна имаме некои луѓе што се ригидни во однос на пренесување на вистината, и од друга страна имаме некакви релативисти. Ајде бе, што има врска, така. Се случило и ајде да го заборавиме и да продолжиме. И оно што за мене е фасцинантно кај Стефан е што од една страна точно, значи стих по стих читате и прецизно им ја укажува вистината, дека тие едноставно, дека еврејскиот народ не е народ како што тој сака самиот да се доживее. И во самото тоа, тој е продолжувач на делувањето преку Светиот Дух, на делувањето и на делото на Исус Христос, заради тоа што со ваквата карактеризација тој всушност е Христов ученик. Еве зошто е Христов ученик. Прва глава Евангелие според Јован, вака вика евангелистот Јован, зашто законот беше даден преку Мојсей, значи знаеме за законот, Тора и плюс 10 заповеди, ама и поширокиот закон, а милоста, односно благодата и вистината произлегува од Исус Христос. Исус Христос беше човек кој што, богочовекот кој што нас не засака и кој што заради таквата љубов цело време имаше став на вистина, на вистинолюбивост и вистина во комуникацијата, и од друга страна милост. Само заради љубовта и заради оној стих кој што го читавме во Јовановото Евангелие, кој што вика и кога ги засака, до крај ги засака. Ја верувам дека Стефан не можеше ова нешто да го направи ако не ги сакаше до крај неговите сонародници. И ако до крај не го сакаше својот Бог. И во тој момент имаме едно нешто кое што Стефан претходно го кажува и вели вака: еве ги гледам небесата отворени и синот човечки, а тоа е еден дескриптив за Исус, како стои од десната страна. Исус кој што стои од десната страна на Отецот, не седи од десната страна на Отецот, туку стои од десната страна на Отецот и сака, како да сака тој самиот да застане и да го прими оној кој што страдаше и оној кој што се мачеше за неговата вера. Значи не седи, туку стои и овој прв маченик кој што целата доверба стави во него, сака лично да го прими. Момент заради кој што самиот Стефан завршува како што завршува. Неколку работи ќе кажам. Одговарајќи на едно прашање: што значи да се биде библиски радикален денес во Македонија? Зашто ние можеме ова да го завршиме тука и да кажеме супер, еве една интересна историска сторија за тоа како некогаш христијаните живееле. Така. Но мислам дека ние денес нема да бидеме фер кон овој текст, ние нема да бидеме фер кон Стефан, ние нема да бидеме фер кон ова сведоштво на најраната црква ако ние не го поставиме тоа прашање. Што значи да се биде библиски радикален како што беше радикален Стефан? Што значи да се биде вистинолюбив и полн со милост заради љубовта и заради кон Бога и кон луѓето? Има две работи што сакам тука да ги напоменам. Две согледувања. Две мои лични согледувања за кои што мислам дека треба да бидеме свесни. Прва работа. Како и еврејскиот народ на заедничко, на корпоративно ниво или пак на индивидуално ниво, и ние како народ сме склони на градење на некакви митологии за супериорност на македонците во однос на другите народи. На цело време инсистирање дека Евангелието дојде преку Македонија, историски факт кој што ако го погледнеме низ библиски очи, ќе видиме дека носи многу повеќе одговорност отколку што ни носи момент и ни дава за право ние да се фалиме. Ја не верувам дека еден ден кога македонците ќе застанат пред Бог, Бог ќе каже: а сега сите оние преку кои што Евангелието дојде во Европа, ги замолувам да станат, затоа што се најзначајни овде, не знам сите други народи. Монголци, вие бевте малце подалеку, ете така географски некако испадна работите. Македонци, горди на вашите нози и македонки, застанете, затоа што сте вие нешто за кое што светот треба да биде благодарен, преку вас Евангелието дојде до Европа. Значи, ја лично не верувам дека тоа треба да биде основа на нашиот денешен христијански идентитет.
Ја не верувам дека тоа нешто, дека таквите историски факти неминовно и само по себе имаат влијание на нашата реалност денеска. Историја. Ние станавме денес народ преокупиран со историја и заради самото тоа, како и секоја историја, било кој народ во свет, верувате ми, значи, кого сакате, разговарате и прашајте го, исто е сценаријето. Ние сме најдобри, сите не мразат зашто сме најдобри, соседите се зли и едва чека да не убијат, а ние сме цвеќиња кои што сите само ги мирисаат и уживаат во нив. Значи, тоа е африканци, јужноамериканци, северно азијат, европејците па да не зборам. Европејците тоа го донесло некое највисоко интелектуално ниво и во филозофиите го преточија. Па не за жабе европејците го измислија фашизмот, мислам, тоа да не се лажеме. Зашто мислевме дека сме нели, дека само една раса и само еден тип на народ треба да опстои, сите други да згаснат. И она што сега го кажувам е всушност само еден сегмент кој што оди наспроти библискиот повеќе. Тоа е следно нешто. Дека традицијата во верата е нешто кое што исклучително треба да го почитуваме, ама дека во исто време секоја генерација и секој човек за себе ќе одлучи дали ќе му се посвети на Исус Христос. И тоа не само генерацијски, туку секојдневно. Дека не постои автоматизам во нашата вера. Дека дури ние кои што викаме јас сум христијанин, крстен сум и не знам пастор сум или што и да си во твојот живот, дека никој од нас не може да живее на стара слава. Не може. Секој еден од нас е повикан денес и сега да му го даде најдоброто на Бога и да живее со Бога најблиску и најдлабоко од тоа што може. А ќе ви кажам и уште едно нешто. И за ова ќе ви најавам, планирам и веќе сум во процес на напишување на една статија. Статијата ќе третира едно прашање, едно нешто. А тоа е следно. Статијата ќе го третира сериозно паганскиот елемент во нашиот народ. Кој што ќе видите, кога ќе излезе оваа статија, ќе видите, значи, не ви зборувам јас, Бог ми се објави ми рече паганисте, значи, во оваа статија ќе сакам да покажам кои историско-културни сегменти имале директно влијание за паганизација на народите на ова подрачје и како тие исти елементи живеат до ден денес. Точка. Народот кој, видите го големиот парадокс. Народот преку кој што евангелието влезе во Европа, има Библии, најчесто има дома Библии само од суеверни мотиви. Добро е, кај што се чашите кристални на бабати, на бабати, да има една Библија, за да би зарно и за убаво, и за здравие, нели све да биде фино. Влези у кој сакаш дом, фати ја Библијата, таа е залепена, како една страна да има. Никој никош не ја отворил. Ама добро е тамо, нека си седи, знаеш, зашто Господ гледа и Господ сигурно си вика, види го бе, до најубавиот кристал ја ставија мојата книга. Значи, ова е неверојатно. Може ја доле, али ја ставија баш таму кај што беше тој од Полска што го носеа на времето кристалот, тука ја ставија мојата Библија. Како, еве ја као Бог после да не ја спасам и да не ја благословам оваа фамилија. И ние искрено ќе ви кажам, кога така веруваме, а трагично што се верува така во крупни сегменти, ние го следуваме Господ на Ѓорѓи Колозов од Македонски народни приказки. И си мислиме дека Господ е веројатно стварно Ѓорѓи Колозов и дека од Македонски народни и дека таа е таа интеракција која што Бог ја бара од нас. И ќе ви кажам најискрено една работа. Заради тоа што веројатно и ние како цркви или еве јас како проповедник молчиме за некои од тие работи, денеска млада генерација на честни интелектуалци гледаат, обкружени се со како се вика, со некои пагански обичаи во своите домови, практикувани, не знам, од баби, од дедовци, од кои да се. Од еден куп паганизми кои што се случуваат низ нашата држава. Отидов пред некој време, Кучевишка бара, таму некој црквиче, сценарието кое е? Му се сонило на некој. Знаете што ќе ви кажам? Народ кој што е волку мрзлив и волку спие, мора да му се сони нешто, така? Затоа што спиеме и мора сонот, значи мора да се активира. И гледам таму, викам, некоја депонија, нешто, не знам што е работа.
некои пешкири, некои мајци, некој бутик да не отворил тука нешто да не тезга, ја носат, ја враќаат. Не, за здравје било. Ќе ви кажам едно нешто. Повозрастната генерација, тоа можеби функционираше, тоа суеверие имаше, големи размери, што и да е. Младите тоа го гледаат, си викаат златни мајци, некој што немал вакви мајци можеше да си ги носи. И кога ние им викаме станете христијани, ако христијанството е се тие мајци, тие паганизми, значи да не се чудиме зашто младите многу нерадо доаѓаат од црква и многу нерадо се идентификуваат со некакво христијанство. Паганизам во сите форми, посебно, ви најавам уште од сега. Да не биде после, ама ние не знаеме. Ви најавам уште од сега дека клучен момент ќе биде нашиот легендарен празник за Душница. За Душница, значи за мене беше тоа хорор од дете. Хорор беше затоа што знам дека еднашка годишно мајка ми цел ден ќе спрема и дека ноќе ќе трне негде со татко ми со кола, татко ми неволно имав еден жут стокет, ајде сакај ќе ме ќе ме мучиш и ќе ида таму. И викам што правите, абе идеме на гробиште и јадеме. Абе си викам има маси, нели имаме тука нешто, ние кај градски парк живееме, кермес тука, све тука, не на гробишта тука. И од мал си викам, оваа за Душница, не знам што е. Почна хорор филмовите, ја викам, да не искочи некој нешто руки, некој, нешто да... Не знам. Такви некои слики и такви форми на паганизам, кои што морам да кажам дека нема никаква врска со Библијата и со христијанството. И сега, ќе ви кажам едно нешто. Без разлика на христијанска деноминација, дали е тоа православие, дали е тоа, не знам, католичка црква или се нашите цркви евангелско-протестантски, приметете една многу интересна динамика. Некој сака да промовира Библија и Бог и вера чиста, веднаш истата ваква реакција. Имам драги пријатели во сите овие цркви, штом тие сакаат да направат нешто повеќе и нешто суштинско кое што се однесува на повик на овој наш народ, на враќање кај Бога, одма, а кој си ти? А ти дали кој тебе ти дал право? Значи то човек да се чуди. Да се чудиме во оваа наша христијански библиска земја дека кога човек ќе почне да чита Библија, како го нарекуваме? Не, како те нарекува кога почна прв пат во твојот живот да читаш Библија и затоа кажа некој друг? Да не си што? Забеган. И второ, да не си во некоја секта. Значи, значи, клучен момент. Ако почнеш да читаш Библија, се молиш, ти си секташ. Чуден момент. Од една страна ние го носиме Евангелието на Европа, од друга страна ние сме народ кој што верува дека е поефективно да закачиш една мајца од стружанка на некое гранче, за да добиеш здравје, и дека во исто време, ако почнеш да читаш Библија и почнеш да... Некој верува дека сме ние луѓе кои што имаме тунел визија за нашиот живот. Дека тука сите доаѓаме, ја ќе ви кажам 4 збори и ви кажете амин и завршува приказката. Има кратка дигресија. Тома вика, ја додека не видам и додека сам не се уверам, не верувам. И Исус, што му рече Исус? Фатете го, убите го. Не. Му го почитуваше неговиот здрав скептицизам, од кој што всушност Тома сакаше да ја извлече здрави аргументи и да продолжи живот со вера. Тоа е тоа. И кога луѓето ја читаат Библијата, и кога ние читаме Библијата, и кога ние почнуваме да градиме однос со Бога и да поставуваме прашања во однос на некои работи кои што реално можеби не ни се јасни, мене ќе ви кажам еден куп работи не ми се јасни во однос со Библијата, ама тој момент е великодушно пречекан од Бога. Зашто тоа е градење на однос. Тоа значи дека полека излегуваме од суеверие. Зошто тоа значи дека не излегуваме од суеверие? Тоа значи дека излегуваме од суеверие затоа што во наше суеверие и во наше, кога ние веруваме во некој Бог кој што е жетон Бог, ние мајца, он здравие, ние Библија кај кристалот, он благослов, кога ние се соочуваме со Бог во библиското сведоштво, неминовно ние ќе бидеме лути, ќе бидеме разочарани, ќе бидеме зачудени, ќе бидеме одушевени, ќе ги имаме цел еден спектар на емоции. Знаете заради што? Заради тоа што Бог е личност. Личност. А кога ние имаме работа со било која личност, ние сваќаме дека нема да биде секогаш и само по наше. И ако ние тоа го имаме како динамика хоризонтална со другите луѓе, ние што очекуваме дека Бог ќе прави?
Ќе се радувам на маиците од Стружанка и дека ќе се одушевува на леле, ваква мајца одамна не сум имал. Мислам, и всушност, во моје искуство, многу повеќе луѓе си одат во моменти кога Бог не игра по нивно. Отколку што е тоа случај дека нешто ние длабоко не разбираме. Као леле, се стварно тоа не го разбрав, ја секи си одам. И заради тоа ние мораме оваа, јас ќе ви кажам наотворено. Значи оваа вистина, бидете слободни, да ја кажувате на ваши пријатели и пријателки. И да инсистирате на нешто што е библиска основа. Значи не ширење на протестантизам, да се разбереме. Ние не сме овде за да шириме протестантизам. Ние сме овде да живееме вера во Исус Христос. Да живееме со троединиот жив Бог. Да имаме заедништво со Него, да имаме заедништво едни со други и други да повикуваме во таквото заедништво. Сите други социолошки или религиозни категории се од секундарна или третостепена природа. И оно што вие треба да го прошувате, не, а ти да не си протестант, големо чудо. Тоа ме излучи као ти да не си за ВМРО или за СДС, а ние ќе бидеме религиозен еквивалент на некакви наши политички приказки. Ние треба да ги прошуваме луѓето следново. Дали живееш живот со Бог? Дали живееш живот со Бог? Дали реално ја знаеш историјата и Божјото делување, онака како што е запишено во Светото писмо, во Библијата, во историјата на Божјиот народ. Дали тој Бог ти го искусуваш во твојот живот? Зашто ова за нас е информација врз основа на кој што ние согледуваме кој бил Бог и гледаме кој е Бог за нас денес и кој Бог ќе биде и треба да биде за нас од сега па до крајот на светот. И таквата библиска неписменост ние мораме против таквата библиска неписменост ние мора да се бориме по секоја цена. И немојте да паѓате, значи немојте да се разочарувате на оние македонски одговори. Да бе, ти ќе ме прашаш. Ние имаме спектар на глупави одговори на прашања кои што се и како релевантни. Значи треба да бидеме треба достоинствено едноставно луѓето да ги поттикнуваме и да ги прашуваме зошто? Зашто се работи за живот и смрт. Се работи за живот и смрт. Не може да си играме играчки, не може да си викаме нешто денеска ми е вака, утре ми е онака. Се работи за живот и смрт. За живот и смрт. Луѓе кои што заминуваат од овој свет без Бог и луѓе кои што заминуваат од овој свет со Бог. И нашата надеж, и нашата мисија е да повикаме што може да повеќе луѓе да го обноват својот однос со Бог за тие еден ден кога ќе заминат, значи на оваа земја да го живеат во полнота животот со Бога и еден ден кога ќе заминат да имаат вечност, да имаме сите заедно вечност со Бога. Паганизам и суеверие, секој момент на паганизам и суеверие. Употребете го за на луѓето да им укажете на вистината. На оваа вистина. На Бог кој што е со нас. За тоа да го правиме треба повторно да видиме дека тоа не се прави како некој идеолошки програм. Сега ќе ви дам ливчиња на сите, еве ви ги трите работи што треба да ги кажувате на сите и вие само повторувајте и ние сите ќе идеме напред. Не. Зборуваме за нешто што е суштински за Стефана, тоа е повторно таа негова исполнетост со Светиот Дух. Дека тој живее со Светиот Дух и дека од таму тоа се произлегува. И луѓето знаат кога нешто произлегува од таква љубов и кога произлегува од таква вистина и таква милост, и од друга страна знаат кога тоа нешто не произлегува од такво нешто. Животот со Бог се гледа. Животот кој што ние го живееме со Бог се гледа. И мислам дека најголема бариера помеѓу луѓето и Бог се луѓе кои што тврдат дека живеат со Бог, а уствари немаат ни Б од Бог во својот живот. Фрази, научени, некои ритуалчиња и толку. А живеот Бог, како во случајот на Стефан, кога живее во нас и кога живее во својата црква, помеѓу другото се манифестира и преку чуда и знаци. Исцелување. Зборови кои што зборуваат во животите на луѓето. Присуство кое што се чувствува во молитва и кое што јас не можам да ви го опишам, зашто немам адекватни зборови, но на кој што сакам да ве повикам сите кои што сте присутни оваа вечер. Да проведете време во молитва и во чекање. И да дозволите на Бог да ви зборува, да дојде до вас. Да бидете отворени за Него. И ако кажеме оваа вистина до сега, на нашиот народ, на нас самите,
дека не сме толку добри колку што нас тоа не изгледа и дека немаме историски некои моменти за кои што ние може да се повикаме за да го бетонираат и за да го потврдат нашето христијанство. Второто нешто е следново, дека наспроти тоа што сме обични луѓе, сите ние луѓе, грешни луѓе со грешни навики, луѓе со гревови, луѓе кои што биле деструктивни кон себе си, луѓе кои што биле деструктивни кон други, народи кои што биле деструктивни кон други народи. Суштинската порака која што ние ја имаме во Исус Христос е следнава. Бог не се откажува од тебе. И Бог не се откажува од нас. Вака има стих во Стариот Завет, вика дури и мајка ако се откаже од своето дете, тоа се оние не знам какви околности, една метафора. Ни тогаш вика Бог нема да се откажем од тебе. И фактот дека сме ние тука заедно оваа вечер, е всушност израз повторно. Можеби некој ќе рече, добро сме се собрале тука, еве се имаме, нели, столици, имаме музика. Не. Фактот дека сме ние заедно оваа вечер, значи дека Бог не се откажа од нас. И дека Бог сака да ни зборува, и дека Бог сака да не повика во еден нов момент на нашите животи. Да исчекориме во него, да го запознаеме подобро, да почнеме да го запознаеме. Можеби не го познаш Бог. Можеби ова што ти го зборувам ти звучи као кинески филм со лош сабтајтл, значи не знам. Ама те молам. Послушни не затоа што јас ти го кажувам. Послушај го сведоштвото на раната црква, послушај го сведоштвото кое што е запишано во Библијата и она сведоштво кое што продолжува и после Библијата. И ово е време да го поканиш овој Бог на милост, кој што ни дава милост, да дојде во нашиот живот, да дојде во твојот живот. И да ни даде можност да се сретнеме со Него, со Неговата вистина и со Неговата милост за нас. Што мислиме дека денес во светот све може да добиеме, и подобри кариери, и поише пари, и поише приказки, и поише ова, и поише оноа, и подобри фотки за Facebook, и подобри ова, значи сите варијанти можеме да ги добиеме. Ама сметам дека сите ние длабоко во себе сме жедни за две нешта, за вистина и за милост. За вистина и за милост. Бог да ни ја соопшти Неговата вистина за нас. Да ни даде сила да погледнеме Неговата вистина за нас. Колку и да е болна, колку и да можеби не ни се допаѓа, колку да можеби во одредени нешта кај што сме ние паднати не обновува. За вистина и за милост. И да ни каже, кога ни каже вистината, не да не шутне, да ни каже се да не те гледам више. Туку да не изрази таа милост. Затоа што не сака. И овие маченици, значи не беа маченици кои што сакаат да остават, не знам, пример, кои што сакаат да направат големи работи за Бога. Но маченици кои што Стефан не беше маченик кој што викаше ќе направам ова и веројатно ќе ме стават негде 6-7 глава мора да биде моето место у дела апостолски еден ден. Ова беа маченици кои што живеа убавиот христијански живот. На потполна влюбеност, потполна љубов за Бога и потполна љубов за луѓето околу нив. Заради тоа, како црква одлучивме, за нив да зборуваме. За оние кои што не потсетуваат дека таквата љубов за Бога и таквата љубов за оние околу нас ќе значат за нас страдање и во вакви драстични случаи ќе значат дури смрт. Ама фактот дека Исус Христос стоеше додека Стефан беше суден и умираше, значи дека за таквите страдања во нашите животи, кога ние страдаме за Христос, како што зборевме минатиот пат, ние ќе добиеме валоризација, ние ќе добиеме награда, ние ќе добиеме посебна чест и почит. Не од било кого, него од живиот Бог кој што ќе застане еден ден пред нас и ќе не покани да влеземе и да бидеме со него во вечен живот, едни со други. Амин.